исто во 1563 месец декември во деловите на Македонија во родниот град Скадар. Значи Скадар го третира својот роден град како македонски град. Така. Значи е сега интересно ми е овде дека друга една наведувате. Многу интересен материјал сте донеле во историја турцика или Турција, турска историја. Од авторот Феликс Петанчич ми се чини се е автор. Кој што го прочитал Балканот крајот на 15-ти и почетокот на 16-ти век и напишал книга Историја турцика, во која што вели дека Душан е цар на македонците и рашаните. Старата српска држава е Рашка. Значи он го третира како македонски цар и цар на рашаните. Денес покасно е. Така, денес е кажано Срби, затоа што не биле Срби они тоа време. Е сега, исто е и со Волкашин. Таткото на крале Марко. Во Синодиконот. Велите на бугарскиот цар Борил од 14-тиот век е представен како македонски крал. Толку. Се е кажано. Се е кажано. Значи овие податоци, мислам дека треба малце да се заинтересирате нашите институции да рековте ова да дека сите градови Печиц, Медерово, македонски градови. Божидар Вуковиќ. Многу интересен запис има. Да, Божидар Вуковиќ. Првиот српско-црногорски печатар од почетокот на 16 век. Тоа се многу стари записи. Што тој вели? Така кажа, Божидар Вуковиќ вика во сите своји книги се титулира дека е од Подгорица во пределите македонски. Грешни Божидар Вуковиќ, отачаством од Диоклетије, еже јес во предела македонски. Е. Нема што да се каже, мислам, ова треба малце да се прокопа. Дегито, денеска како се учи? И како не е учено, на како и наши соседи учат? Кај се оригиналите од овие записи? Во преписите Македонија сегде е изместена, изоставена, да, и денеска нашите ученици и српските учат дека цар Душан бил крал на грците и на србите. Ако дојдеме во поблискава историја, има еден многу интересен дел од историја за средне школе од Драгашевиќ, Обрадио Драгашевиќ. Штампана е во Београд 1871 година. И да кажеме, тука стои цена 5 гроша. 5 гра. Толку била. Значи, во оваа историја офатени се кратки содржини, кои се хрвати, кажува тука условене, броимо Србе, Хрвате, Македонце, Бугари, Руси и така натака, и кажува колку има од луѓе спрема години. Што е интересно, тука ги спомнува и македонците. Значи, 1871 година... Учебник српски. Учебник српски. Имаме една слика малце одвоена само за македонците, зголемена, е така. Ова би го прочитал баш онака како што го напишале со тогашен литературен јазик, така онака српски литературен јазик. Македонци су најстари Словени на овом Илирском трополје. Значи, они го викале Балканскиот полуостров Илирско трополје. А можда и у Европи. И преко нив су прелазили и владали сви народи кои у току овога времена или еден поред другог или еден низ другог боравише овим земјама. Они данас запремају скоро сву обалу Белог мора. Значи, точно го нарекол колегиско Бело море. Треба, Бело море. И на истоку граниче се с бугарима у Тракии, с албанасима на западу с албанасима, на југу и Епиру, на северу граничи Шар планина со Србима. И сега тука е малце нечитливо, и у нивовом језику може да се најде трагова свиу ових народа кои онда и овде над нима владаше, наруѓито бугара и Срба. То опет и данас карактеришу се они самостално и стои у средини измеѓу бугара и руса. И има уште едно за бугарите. Да, значи си кажуваат дека ние македонците се декларираме како независен народ, а не како што не сме да. И натаму се вика, бугарите се вика нови полуостров, дошле исто како и србите. Во однос на староседелниците македонци. Така. Значи многу убаво кажано. И а ова денеска, и тоа 1871 година. Тоа е војни друга приказна. Така е. Значи изместена историјата не се одвојува од нашата црква, сега нашата црква не ја признаваат. Да, треба ние да бараме дека е ќерката мајка на на својата мајка. За жал. Меѓутоа треба и нашите високосвештеници да го најдат ова, да излезат со факти, да не идат да не лутаат. Има факти, има слики, има документи, едноставно да излезат јавно да кажат, не знамо што се плашат. Се плашат да кажат дека се македонци?
Не знам што е целта. Не се плашат. Кажу, не, треба тоа да бидат и... Меѓутоа, некој не сака да слуша. Е, тоа е проблемот. Ива и а за, за жал, тие што не сакат да слушат се многу мокни. Е, значи, има и извадок од една... од Италија, значи, од времето од 1574 година, географија, каде што исто така се учела за просторите на Македонија. Каде запрема, каде се наоѓа, што има, тоа е ова. Значи, староста е 1574 година. Е, сега. Јас би дополнил нешто од ова што го гледам, што сте го приложиле. Ова е книга, препечатена од книгата «Географија» на Клавдиј Птоломеј. Так. Тој е најголемиот древен географ. Живел во Александрија и е потомок на прочуената династија Птоломеј, македонската династија, која 300 години владееше со, со Египет. Очигледно е презимето, тоа го кажува. Книгата е издадена во вториот век. Ова е само препис на таа книга, објавен во Венеција 1574 година. Ево, гледате на, на втората страна. За, за Македонија зборува. Да не... Можеме да идеме на следната слика. Елаборирале тоа и во предходни емисии. Идеме на следната слика, ако може. Еве, дадена е номенклатурата на... како се нарекувале местата пред да ја создадат Албанија. Нека внимателно погледаат гледачиве од десниот агол што пишува. Ова ли е таа карта? Така е, таа е. Да. Вери стара македонска словенска топографија, номенклатура на Матија. Во заграда е Матија. Значи, се до 12-та година Албанија се нарекувала е Матија. Матија. Етимолошки коренот е Матија, синот на богот Македон. А ти јас би рекол, не Бог Македон, не митска личност како некој сака да го представи, него е Матија, кралот на Македонија, синот на Македон. А Матија е, него е внук на Македон. И тука гледаме то, све словенски топоними или венецки. Градот Кукс, денеска е Кукуш, Тревополје, Тропоја го нарекуваат. Добро. Да привршуваме. Мислам за на крај ова ќе биде најинтересно како еден шлак на торта. Добро било да кажеме. А, значи, ако може со следната слика на Аводзе. Значи, ова се наоѓа така. Ова се наоѓа во Македонија. Да, може директно да посочи дека древното македонско писмо постоело на овие простори. Ние сме го користеле и сме директни наследници на тоа писмо. Преведено, значи на Врховната Небесниот Господар Дзе. Ако е почината мајка му, на некого ќе напише од синот, поставува споменик. Значи тоа би значило... Ова мене ми личи на елипса. Не ми личи, него еве, очигледна елипса. Така, значи се наоѓа во Македонија. Исто она како што денес на надгробните плочи ние ставаме елипса со слика на покойникот. Баш така. Иначе ова е, нема да Геоглиф. Зборуваме каде е точно што е. Так. Пријавено е во музеите надлежни на локалитетот каде што се наоѓа. Ова е очигледно гробница со големи димензии, преку 100 метри, со запис кој што се гледа само од озгора. И се чита на древно-македонски. И се чита со древно-македонски писмо на древно-македонски јазик. И може да се разбере. Мислам. Така е. И може би добро да спомнеме мислам многу дека свеж го... пример. Да. Ова е во, ова ќе кажеме каде, во Охрид. Плаошник. Плаошник. Не, не близко до Плаошник. Ова е Охридска перивлепта. Следната слика. А, баш, е, така. Среди Богородица, значи, перивлепта, да. Може да се види запис на древно-македонски. И кога ќе се спои во следните слики, значи се добива целиот текст на крајниот дел, така. Тоа е третиот последен дел. И на крајот последната слика, да дојдеме до крај. Е, така, горниот дел е записот на дзидот. Значи, ова се чита со древно-македонско писмо и се замолува Врховниот Бог да, да заштити оваа земја. Така е. Градот на земјата. Значи, имаме писмени траги од нашите древно-македонци. Може да се зборува уште многу. Много има за зборување, дефинитивно. Изложивте многу податоци. Јас богативте оваа емисија. Многу ви благодарам. Се надам нема да биде ова последно гостување. Јас со вас очекувам најмалку уште една емисија. Пред се вие сте и голем љубител на
природата, идете, шетате често низ Македонија, имате многу интересни забелешки, посебно од подрачјето на Велес и Скопје, но за тоа во некој од наредните емисии. Уште еднаш ви благодарам. Благодарам и како што ви кажа древните македонци, сме живи и здрави, тој поздрав е наш, малце старе, ама ние сме го задржали. Каде потекнува? Е, така, за крај можам да кажам што е. Значи, горните македонци кои што се нарекуваат пајонци или горни малечката отворени, заштитник Бог име Боготка или Богот на здравјето. Долните македонци, односно јужните македонци, венетите или од Бела Македонија, Богот на заштитник Бог име како слава, значи Богот на животот, Богоже. Кога сме живи и здрави, ние сме единствени, обединети и горни, северни и долни со јужни. Затоа македонците и здраво живо викаат или да сме живи здрави, кога се разделуваме во единство, кога се разделуваме, ама да станеме единствени. За жал не сме се уште единствени, ама ќе даје Господ ќе бидеме единствени. И па и да завршим со тоа, езика ви благодарам за честото да сме живи здрави. За многу години. Драги гледачи, тоа беше се за вечерва. Гледајте на репризно во недела со нова емисија идеме на редниот четврток 20 часот. Благодарам.